Поројните дождови и појавата на град лошо се одразија врз производството, бидејќи, како што велат производителите, штетата што е направена е огромна и затоа ќе треба подолг период за да се опорават дел од овошјата и зеленчукот. Некои драстични промени на цените нема, само намалување забележано на доматите и пиперките. Сончевото време причина плюс за големата раздвиженост денеска на градскиот пазар во Штип. Нефна градушка и невреме, малку стагнира производството. И не знам дали ќе се оправи, воопшто не знам. Имаме голема штета. Па да се надеаме. И мислам, цените се тука негде као претходниот петок. Нема качено ништо, само е падната френката, чушката е падната, тоа е падната, другото е тука некаде. Има многу пазари, има. Значи, задоволни сме. Од пазарџиите сме задоволни. Купувачите исто беа задоволни од цените. Некои со ставот дека овој петок цените се повисоки, а други пак дека се исти и дека нема некоја промена во однос на нив. Јабуки, патлиџанче и пиперче. Добри се цените сега, не се многу лоши. Малку беа поскапи, а сега поевтино. Има се, ама ја не можам да носам. Ја сега само ше улевам. Душо, пазарот си е добар. Парички ако имаш у џепо, здравје и живот да има човек, мир и благосостојба у земјата, се ќе биде. На нас пензионерите нека покачуваат, на работниците нека дават, средно. Да речеме, ефтино е, не е многу ефтино. Ефтино е тај што го произведува, а на прекупците лупат го народот до козирка. Многу народ нешто овај ден, пазарот, цените се горе-доле исти. Тековно, пиперче, патлиџанче, тие работи. Производителите денеска можат да се пофалат со изборот на овошје и зеленчук кој им го понудија на штипјани. Тоа можеше да се забележи и по посетеноста и купувањето денеска. Пазарџиите најмногу купуваа домати, краставици, јаболки, компири и се останато што е тековно за оваа сезона.